Јустиција е античка, римска божица на правдата. Во Македонија нејзиното име се најде и во полицискиот билтен. Така МВР ја нарече акцијата од 8 октомври 2014 година, кога беа приведени 14 суди и 11 службеници од прекршочниот одел на основниот суд Скопје 1. И предметот под кој го крстија некои кумови од некои центри, што 15-те последни години појаве на крстење на предмети. Тоа е чудо, невидено, недозволено. Предметот кривичен има ознака К број и ништо повеќе. Тој не може јустиција, па змиско око, па 300 чуда, интересни, атрактивни, не знам што сака да постигна. Предметот доби и се познат, ја тоа не можам да го избришам во јавноста, ово дикако јустиција. Оваа постапка тргна многу олујно, многу бурно, многу шокантно за целата јавност, а особено за судските кругови. Но на крај, јустицијата, без гледање, во Битолскиот суд пресече. За тројца суди, по 3,5 години, беше отфрлен обвинителниот акт затоа што немало докази. Не беше овде расчистување, како што сакаше да се прикаже, со судии кои се корумпирани или кои не работеле совесно, туку испадна на крај, што е преточено и во судска пресуда, дека се луѓе буквално кои што се жртвувани и кои им се стави едно кривично дело на товар без никакви докази. Судиите и судските службеници беа осумничени и обвинети дека намерно ги застарувале предметите од прекршоци. Наместо да ги решаваат брзо во рок од 2 години, колку што дозволувал законот, многу предмети останувале нерешени. Адвокатите на судиите велат дека на ситуацијата и предходала добро позната борба меѓу двајца председатели на македонските судови. Преку прекршочниот одел на Скопскиот суд покажувале кој бил поуспешен. Предходно имало и промена во квотата која требало да изработат прекршочните суди. Наместо 50 предмети месечно, квотата им била триплирана на 150. Они ја подигнаа нормата на околу 150, пазите, 3 пати повеќе. Ако норма оквирна е 50 и некој остварува 150, тоа значи 3 пати е зголемена нормата, тоа само може да се заклучи ни загол на совесност или несовесност, дека е тој совесен на трета. А не дојде во обзир несовесен да биде. И сега поставено обвинение кое е крајно нејасно, конфузно. Но случајот паднал поради доказите. Иако сите ги барале судските предмети, кои според обвинението биле запоставувани и застарувани намерно, на суд во Битола, каде се одвива процесот, никој не ги достави и покажал. Чуен е глас дека во судскиот совет секој од членовите добил задача тогашната председателка да ги прегледа предметите кои стоеле по ходници, кој знае што им правеле, што можеле да скинат, бидејќи тие предмети не биле обезбедени, и ги контаминирале како доказ. Но за волја на вистината, ни обвинителот не ги доставил тие предмети до Битолскиот суд. На наше прашање каде се предметите, никој нема одговор и никој не знае, стотици прекршочни предмети каде се наоѓаат. Случајот јустиција е нотиран и во извештајот на Европската комисија, бидејќи покрај судискиот имунитет на кој некои од судиите се повикувале, тие биле приведувани и им биле определени мерки на предпазливост на место притвор. Судскиот совет цели 17 дена по акцијата јустиција одлучил да им го одземе имунитетот, вели адвокатот Давидович. За 2015 година овој предмет е посебно по име апострофиран и назначен и е укажано дека раководењето и управувањето со судовите довело до оваа ситуација, а не начинот на работење на судиите. Што јасно покаже уште тоа време дека оно што го тврдиме и што е преточено сега во ослободителна пресуда, уште тоа време е констатирано од во извештајот. Најинтересно е што дел од обвинетите суди, наместо да се борат за правда, одлучиле да си го признаат делото. Само од исклучив страф. Од последици, ќе добиете казна затвор, ќе одите во затвор. Луѓето се избезумија, што за мене не е оправдано. Еден судија зрел, искусен, не смее како дете размислува. Тој треба да процени ситуацијата, и особено адвокатот, ако му кажува, има се бориш, они се преплашија и постигна спогоди. Исклучиво тоа беше во прашање. Јас сум сигурен дека тие многу касекаација, тие немаат ништо. Евентуално, не можат признале вина како ќе барат повторување. Битолското обвинителство сега ја чека ослободителната пресуда за да утврди како ќе постапи. Од друга страна, адвокатите на тројцата ослободени суди најавуваат дека ќе бараат одштета за нив, но и ќе ги гонат кривично оние представници на судството и обвинителството кои според нив учествувале во креирање на случајот јустиција.
област, кај што никакво